Почитувани, Филипче со 3,6% рејтинг од граѓаните сѐ уште ги слуша лошите совети на Башановиќ и на Заев. Освен лојалистите на Заев, веќе никој нема доверба во Филипче и во СДС. Филипче заедно со Заев и Башановиќ ја доведоа СДС на раб на статистичка грешка. Филипче функционира само по директива на Заев, а сега со новиот пиар шеф Башановиќ продолжува кон тонење во политичкото мочуриште. Истите луѓе на Заев, кои до пред неколку години заедно го водеа СДС, сега се здружени со Филипче и одат кон пропаст. Во Македонија нема опозиција поради Филипче и СДС. Нивните празни фоскули и демагогии кои ги шират во јавноста не поминуваат и граѓаните тоа го казнуваат. Реформи, дистанцирање и оградување од Заев и Филипче, токму ова му е потребно на СДС за да биде конструктивна, легитимна и кредибилна опозиција. Ви благодарам.